plaćat, zašto ti će se utešat? Blaženi se milostivite, zašto ti je se pomilu? Беше спонзор што правиш. Да, бе, да. Ние Из центарна со Софија. Volkswagen појдовме со Буба. И се на Тодор Петров гледам метнива програмата и него на За мене, ама ја не знам зашто така не го метнам. Два пати би рекол на Тодор Петров, може човек, што е проблемот? Се налути, а иначе нека не ја наруче, ваму таму. Благодаря. Што е ова планина? Како ја викаат ова коса, ова острава планина? Не знам как Да, се не вика знаеш. била. Се мој дел од Кајмакчалан. А, од Кајмакчалан е ова. Кајмакчалан доле. Али каква остра и сечена е. Ќе крениме, бе. Не е проблем. Пенк возете сега за клуба. Вајна, арнини македонски, недовидни. Сао, Перо. А, Петар. Тој не беше со нас Трново? Е, како сте ми живи и здрави? Здраво. Добар ден, здрав живо. Да скорно не успијај. Дојдо ја. Крај Македонија. Планина. Ајде сега. Кога е трква во обновена, кога прави?
Това е от 18 век, а имаше по-старо 10 век. Не ова. Друга. Ама ова кога е возобновена, правена? Сега брзо е? Пред 30 години. Пред 30? Да. Возобновена е, како се вика, на кого е посветена? На Свети Јован, Свети Јован. Крстител. Златоуст. Не. Богослов. Свети Јован Богослов. и сега Значи, грамаца ќе седи. Едниот е Јован Крстител, а другиот е од Откровение Богослов. Патов на кај одива горе, асфалтов. у Маријово. Не, ќе си појдиме од Градешница. Кажа, те во градешница ти. Кој пат води Марио? Марио, право за градешница. Кој пат води Мариово? Овде е генерал штабот. А ова е генерал штабот. Да. А, главниот штаб, значи. Колку слики имам гледан. Само што го видов влезе онда внатре. А, не. Лези да видиш го. Ајде. Ајде во главниот штаб. На македонците во појужна и приморска Македонија. Овде е ептен направено. О, убаво. Каде Војводиве си се одмораме, кој ќе се умориме. Убаво. Светло има. Има светло овде, на цикр. Не, ламба има некој? Не. За ова да го сними, сака. Ламба дали има? Не. Ќе дојди сега струја. А не имате струја уште тука. А, ова. Ајде сега не пијам, а кога ќе се отрезнам јас. Не спеам да пијам веќе, треба у вода да влезам. Азиатска музика. Они нивната азиатска музика и таа личи на муслиманска практично. Таа е целата суштина. А без светлата да ги изгаснеше? Сте на кола на света ламбите. Акумулаторот. Амо што рече. Се ти реков 3 пати. Значи, старата црква не ја возобновија, направија нова, малцем по на друго Не место. сао што Аме заради изградија нова црква непотребно, Пишува таму али гробиштата ги турија. Сега ова црква стое врз коските на нашите дедовци. А, така. Бевме по судови. А тука беа гробиштата. Бевме по судови. Ги туживме дека го и растурија гробиштата, стари гробишта. Така. И без дозвола, градежна дозвола, правија нова црква. Ама со намера, за да остават старата да пропадне. Така. Значи, смислено сето. Смислено и таа црква А е старата од кое 10-тиот време? век. О, исто што го прават тоа е. И то не е од наша мисла. Археологијата Да. има Ме ние проценето од кога се е. чудевме во Солон, например, ни една фреска нема, изгребани ѕидови до цигли, и се чудевме. Еден чичко прашувам, бе, кај се фреските? Ако ја посетиме црквата на Свети Јован овде, сите зидишта се ископани. Исто, ѕидо, како во Солон што беше. До цигла. Фреските. До цигла, фрески нема. Еден чичко постар, го прашуваме на Сотирова црква. Абе, кај се фреските? И ќути. И вака ми ги изгребале, луѓе вака. Зоран Заев ке ме... Тој не е заеб, тој е заеб. Во срцето на Македонија, значи. Да, Еве го синьоро Градешки. Градешница Мариово, овде сме Мегленско, речем, Горно Пожарско. Значи, патот од тука води до... За Мариово, фактички ова Мариово. Кој пат оди? За Мариово. Точно Ајде, Перица. во Старавена излегува. Старавина. Старавина. Ајде, добра мисла. Ајде, да сте живи и здрави. Армини Да македонски. намножи на Господ, здравје. да сме живи и Добра здрави, да се собереме пак. Ајде, ајде. Само за убавини.
Не пишува година. Ајде. Просто е Господе со кратки сум. О, слава ти Господи Исусе. Ај зидовите изгребани. Ај, ископани. Прекрасен. Ој. Ископани, гледај. Сега ова што каже. И тон един и после оние може да го допишувале тоа другото. Ко биле нивни што ги копале. Гледај овде, човече. Господе Исусе Христе, на помош. Гледај старите фрески, Ова добро што дојдовме овде. Сега да се постави прашање, ама зошто не ги обновивте ако е така? И се гледам текстовите што се горе, прашање дали се тие. Ами ако било на старословенски, 100% избришано. Па затоа е избришано. До камен е огребан. Неверник. До камен огребан или дека не е негово. Ова што им го кажував за Солун, види како дојде се приказнава, овде да го видиш во живо. Ова од заводот за музеи овде што е. Не, ти кажа он што е. Од кого е ова така направено? Па од нив ископачено. Затоа му рекол на Васил Илјов, нашите фрески се изгребани. Лези овде. Гредиве се старите, ама еве и овде ископано. И овде се е ископано се. А некога дошле практично грциве, Да. пошто црквите не се нивни, ги ископале, прво ние ќе правиме наши, разбираш? Ова е старо, Наши ќе правиме. а ова на зидот ископано. Ова се е ископано. Море, луѓе ќе копате, ќе правите и ќе викате наше е после. Овде нормално не може да се изгреби вака. Не може човече. Знаеш како е заштитено Но ти убаво? кажа, он знае што е правено. Кога дошле они, не било нивно село, изгреби се. На ново ќе правиме. Пази бе, ова се гледа варварштина дека бе, гледај човече. Типичен пример на варварство. Значи, старата црква е он се она што го раскажа, се совпаѓа. Прекрасниот дел на појужна и приморска Македонија во Синород, Мариовско-Мегленски, каде што најблиску е селото Старавина од другата страна на измислената граница, а сега сме во Горно Пожарско, кое два пати е горено од грчките андарти. Сега сме во дворот на православниот храм Свети Јован Крстител. За жал, влеговме во внатрините храмски или црковни и видовме што типичен пример на варварство, ископани ѕидови, искорнати фрески, точно заради тоа што тоа е сепак македонски храм, а сега некој сака да го прикаже како грчки. Исто така, во близина на овој храм е и старата црква која датира од 10-тиот век, која за жал не сакаја да ја возобноват, и на незиното место и донезе беа селските гробишта. Ги сквернавија, ги ископаја гробиштата и коските на прадедовците и роднините на луѓето кои живееа во Горно Пожарско и тука го направија новиот храм. Без никаква дозвола за градба. Тоа е уште една потврда како се однесува грчката власт врз македонското население, па да не речам македонски народ, затоа што овде мнозинството е чисто македонско. Еве, тука сме сега во нашиот јужен дел од нашата Македонија, во Пожарско, влеговме во црквата Свети Јован Крстител и чудо невидено. Големите грци верници ги ископале фреските, малтарот го уништиле до гол зид. И тие се викаат верници православци.
го ништиле она што не е нивно, за да нема доказ да се знае дека е туѓо, односно тоа е наше. Дека имало надписи практично на македонско црковно-словенски Ме јазик. фаќаат емоции, ќе се расплачам, не можам повеќе да зборувам. Ете сме во Горно Пожарско, влеговме во црквата Свети Јован Крстител и се потврдува на што го видов пред 10 години кога бевме на филмскиот фестивал Солун Индепендент. Изгребаните фрески во црквите во Солун, во Солун немаше ни една автентична фреска, зидовите беа изгребани до цигла, а овде се копачени. Значи, кога дошле тие во црквите кои не се нивни, на црковно средно, односно да речеме древно македонски јазик, на средновековен македонски, се ископачени бидејќи не се на нивниот јазик. И кога влегов во една црква еден стар чичко, Сотир, црквата на Сотир, го прашувам зборувате македонски и молчеше. И го прашувам зошто се изгребани, кај се фреските? И сакав да се излезам од црквата и на излегување ми рече изгребани се. И јас тогаш се затресов. Значи, тие ги гребат фреските и сега се поставува прашање која е таа потреба, степен на нељубов, сатанска потреба да се избришат македонците, кога Исус вели секој народ, секој јазик да го прославува Бога, бидејќи македонците се пишани во Светото Писмо. Ете, тоа е нашиот поздрав од Егејска Македонија и да се поништат сите сатански договори, преспански, рамковен, пржински, тирански или било какви договори. Ние имаме договор со Исус Христос. Истите права што важат за сите малцинства во Македонија да важат на целиот македонски полуостров. Кој си прават скара врска, нема? Да се чудише. Прекрасен велелепен храм, за жал во внатрешноста издлабен, искорнат, разнебитен, за жал. Еве вратата влезна во храмот посветен на Свети Јован Крстител. Арманците, има арманци со свест дека се друга нација. Так. И пример, ќе стават една информација во Филан црква во зидот има злато. И будали златари што не знаат и што не честат црквата, ќе одат ќе ги сокршат фреските да го најдат златото. Многу голема и чудена работа. Таа беше тие беа ставаја грнења за да се слуша звукот на попот. Сега се гледаат грнината искршени се. И там дека тупнат на празно и скршат. Си мислят дека има да скршат и до видеото нема Ама злато. намерно службите ја дават информацијата на круговите на златарите, на Филан црква има злато скриено. Одете, барајте, Ладно. Копајте. Така. И одат, ќе сокршат. Не треба да дојде грчка служба да ги сокрше, ги клават будалите да ги кршат црквите. Така. Значи, со итроштина се служи полицијата грчка. Ако не и клават, па и кршат. Од сами и кршат. Најмуваат џупци муслимани, неверници, и тие кршат и јуриваат црквата. Кај нас џупците ги крадат, да речеме, оние фенерите, бакарни работи што има во црквата, И овде така е. Бакарни работи, железни работи, што има шахти, се собирува. Свети Јован Крстител, Продромос. Значи 18 А век. пред 30 години приправија чатијата, покривот. Покривот беше, да. А тоа значи што е копано пред 15 години. Така нешто. А зошто ги скопе? Барајќи Значи злато. тоа претходно што Злато е, кажа, бараат злато. Што да каже човек. А старата црква практично овде, на ова место, Да. кај што се гробиштата, кај што биле гробиштата,
паднала старата, ја оставија да се урне, да се... Старата црква е зад неа вздода. А, задне. Урната уште. Не е урната, има нешто, фрески има? Се гледа дека постои црква, стои. Се гледа. Ој, Има фрески внатре? Не, Само камене? само камен. Фреските и она купана и цела црква од златари. Ајде да појдеме и тоа да го снимеме, тоа е интересно да се види. Лево, десно, И се дај ли левата пробам да страна видам на Карелија црквата синовше, е мала. гробишта. Значи кај старата црква. Да, зад неа вздода. Од кај се оди? така таму да оди. Не, одавде се оди долу или од Ќе озгор? одиме и од тука ќе одиме. Ајде, Од таа страна има пат. да се напијаме. Други вратени кажува како били на фронта, како се криеле, како фукале, како за време Прва светска војна. Ајде. Чумишко? Да минеме преку бавчето или да ја завртиме? Па од бавчето шо. Ајде. Докторе, не идеш? Ама не, овде добро што дојдовме, ова е сосема друга приказна е. Ова е стварно треба човек да дојде тука. Еве влага има. Ова може само да се доживе и не може да... Да. Она ископачено, но пази, ако е нивно, он ке го ќе рипне грчката црква, човече, што е бе ова, бе, зашто кршите, бе, кои сте вие? А значи кој туј, што може? Ама он не се ни интересира, него ни поправа, пази, гледај. Знае дека црквата не е нивна, ќе си изградиме ние наша. Ај, моја бавче. А, браво. Еве наша бавка македонска, еве и костените. Еве сите македонски. А, еве костени, стварно. Да. Што дека грците? Како држава, како власт. Него обновува. Штом него обновува, не е нивно. Не сме да го турни. Али само ако падне, супер ќе биде. Да, И она ќе изгради нова. има видено во Костур, турски објект, нити се реновира, нити се... Чека да падне. Истото тоа го има видено во Јанина, Чека да падне, да бе. од тоа е Али тоа. Паша Јанински дворецот, Да. не го реновираат, ништо нема во него. Оставен на зап на времето. И исто ги има видено и во Кавала. Да, така праве и стари куќи од македонци ги оставаа да паднат. Да. Во Солун за да не ги фаќа. Објекти што се, лично ги има видено во Костур, во Јанина и во Кавала. Не се обновуваат, не се реставрираат, не се обновуваат ништо. Не се користат, а не се ни туркаат. Значи ова е ново, ама пази расцепена е нешто. Па нешто. Цепена е. Тек на време, значи. Свети Ѓорѓе, новата црква, изградена во Малку се расцепил, а доле биле гробишта практично. старите селски гробишта. Ова беа гробишта, ова се ископачено. Црквата дека е. Тука се гробиштата. Тука дека ова дрвичето беше коскарницата. Аха, коскарницата. Ги ја скопа и ставија црква. Сега одиме кон Чекај, коските ги расфрлале сигурно, кај се, што се? А таму ги фрлија негде. Ао, старата црква. Виш, ја чекаат да падне. И прават ново. А зошто вие, Петре, не ја обновувате? Па нема цили оние. Абе, без да знае, никој не проверува. Барем покривов да го ставите, да не... така е. ги гледаш овие тревениди? Пана од Ови се постари од колку американската држава. Ова е старата, за жал, Да. разурната, невозобновена стара црква. се ископана од златари. А, и тоа е ископано. Еве го стилот. Ниска врата, за ќе влегуваш пред Господа да се се покрива. наведниш. Добро и пред турците не смеело високи објекти и тоа било. Христијанска И од црква. православното верување така е. Да се поклониш во храмот Божи. Кога ќе влегуваш. Добро се, ова беше повисока, како е од таа страна. Ајде ние да влеземе по трмаца. Опа, еве да се наметнеме.
Не било иконостаса сигурно. Да. Па на исток, значи, е иконостас. За жал, разумет. Това ние ко мали деца, по кандилари идени и запалување кандилите секоја недела. Имаше, значи, фрески, имаше Да, кандила, да, си ги види. палевте вие како деца. Овде постои опасност. Секоја недела се палеше свеќа. Овде постои опасност да се сруши ова, бегајте да не почне да паѓа на нас. Значи ова е копана као злато има, Да, истата шема. да, копана е таму за злато, од золтарите. А и таму во олтарот. Овде голема е веројатноста фреските кои биле, значи, Вие не бија фрески цртани низ зидот, имаше бија икони. обисени икони. Имаше икони, а и фрески тие се земени најверојатно од тогашните владиката. власти и тогашниот владика или намесник во овај Не регион, тогашниот тие. на Меглен. И сега е дојдена, значи, до овој степен црквата, разурната, без ниту една фреска и икона. За жал. Можда ќе најдеме некои надписи. Сега тешко е, А они се закопа, многу забасено е местото. забрсено е. Ете го, ети пред тебе. Да, Тико пред тебе. да, ама не можеш да видиш. Не можеш. Тука има гроб. Да, ама не се чита Има ништо. Капини, не се чита. Има гробови, сегде пауни А тие се гробови пак што забрстени. Да биде зимно време. Знам. Снимај го ова вака, еве го како е. Тука гроб е. и Тој овој сигурен е гроб. Еве го друг, таму внатре. А има надпис. Зараснато. Не може Има тоа се Бише чита. гробишта и Има надпис. Не може да се чита. види на тој камен Не, не. тука. не се чита ништо. нема. Ето таму. Не може, многу има вегетација, она е забрстено што вика. Да. Тоа не се одржува. Море, 110 години. Од 12-та година, Али она што го наште, тоа е веќе покажува. Кој знае што ќе најдеш овде надписи. Да. а она баш не е многу за покажување. Добро, можете. Абе, таа ние ја разбираме, разбираш. Кој период, кој пишувал. Последната фамилија бега од тука 48 година, а избракаја. Тие последните бија димковаци, што беа. Кај се отидени? Во Штип. Во Штип се значи. Да. Штип имаше голема организација. Да, има. Како беше презимето? Димков. Димко. Димко и она Нашиот писателка на бе. пријател и пејачката Марија. Марија. Тие се, Марија Димко. Да, нашите се добри најдовме. пријатели. се Кај да не најдовме. фрлиш, тука сме. Ете, тука македонците. тука Господи сме Исусе си. Христе. Сега ти ја покажам дека му бише куќата. Зад тебе има камен. Има Абе, и знам, тука ма не има може да таму. прочитам надпис као оној што беше. Можеме да миниме. Ово се забаси местото. Не Таму. се гледа, се тој зараснато. Еве го овде уште. Треба да се копа, не е само тоа. Еве го. Сегде. Него и земја има. Не е само да го откорнеш ова. Не. Земја е напаѓана. Ајде. Ова беше првата црква, старата црква. После се прави Свети Да, Јован Крстител. да. И тие ќе ја знаат дека ова е практично. А после и Свети Јован Крстител па го ископачија, што да кажеш и тоа. Ништо немаше да кажеш. Овие како ги викате црниве? Кој? Овие растенија. Да. Зашо да израмнето му е? Израмнето е наручно Да. направено. Овде израмнето. Па еве гледаш овде има нешто. Или не е, тоа е камен. Без камене, ама сигурно било. И тука не. Не, тука беше се стуркаја. За коските,
Од кого? Од сите починати од гробовите? Да, кои ги тие што вадеа? ги откупува. Тие што ги откопува ги става на едно место за нови да погребат. Да. А висисата гробишта. Ама и затоа е расцепена црквата, гледај човече. Гледаш дека е расцепена. Ајде малце одавде. Од што е расцепена? Ајде кажи. Зашто е расцепена црквата? Па тоа е, копаш, фрлаш умрени, правиш зло и после види. Посветена на Свети Ѓорѓе. Свети Ѓори цела раскопана, гледај, на рамно место, пази. Ајде да речеш на удолница. Во некој земјотрес од кизник кој постепи. Ама не е, тоа е фатено, знаеш она. Тука да видиш колку е расцепено. Расцепена е, си ископачил гробови, пази се, да е намерата честна, нема да има проблем. Колку ги има полнето тука. Пред влезо. И тоа ти е. Овако ви потекла одавде и после со со ова протерувањето на македонците, Воеводина отиш. човекот починува во Гаково во Војводина и потоа неговите коцки се донесени точно на ова место, во неговото родно место, од каде што послем тоа, еве, видовме се сквернави и сето тоа, и сега нема Тука ги донел. Да. Нови гробишта се закопани. Тоа ги копачеле гробиштата овде македонски во ова место. Гледате расцепената црква, од што е расцепена, сите се починати со сите тие што ги дале на лозите, ископачени се гробишта. Видете, нема благослов за тоа. Исусе прости им не знаеле што прават. Овде сме во горе во македонските планини, во Горно Пожарско. Гледате расцепена црква, градена врз коските ископачени гробишта на македонците. Еве го патов кај врти одавде, значи се гледа, одавде оди, а Добро поле се вика? Добро поле, значи влегува во Мариово. Добро поле кај што беше пробојот. Да, тука се градешница и Старавина. Значи таму е Мариово преку. Одма е Мариово, еве го пат. По пат одам, мајко, запад прашам, кој пат води Мариово. Ете кој пат води. Овде треба да дојдете во Горно Пожарско. Бензинска пумпа, Црна река. Е, коските там се, зад чешмата. Значи, Од Гаково. од Војводина, од кај дојдем? Од Војводина. Со еден куфер ги донесал до Прилеп. Тогаш па Југославија беше тешко беше да те најдат со коски така па шо. Да те уапсат, да. Иначе. И од Прилеп по нодзи Да, пеш преку планина, преку преку планина Мариово ги донесе. Пешки ги донесе. Кој? е Петре Кироваков. А он ги донесе. Не, Петре. Петре. Благоевград. Јас Петре пред да умре го запозна. Ѓорги Петре Кироваков што му беше Ѓорги Кироваков од Прилеп, младиот даскалот, му беше татко. Значи, татко му Петар, јас го запозна пред да умре, Добро. а искажаме цела историја. Он беше татко му на Ѓорги Кироваков Челаров, даскалот. Он беше даскал во Мариовско. Да. Пешки годонци од Гаково годонци пешки. Гаково Војводина. Не, јас то сакам, не. Од Гаково со возот го Донесе донесе до Прилеп. до Прилеп, Од Прилеп после пеш. така. Преку Мариово довде. Значи по овој патов сега што го видовме, кој пат води до, ако сакаш за Мариово, дојди во Горно Пожарско да го видиш кој пат води. Ете тоа испаја работа, така е. Блажени се бедните по дух, зашто нивно е царството небесно. Блажени се оние што плачат, зашто тие ќе се утешат. Блажени се милостивите, зашто тие се помилувани. Блажени се чистите по срце, зашто тие ќе го видат.